На овие избори не гласаме за партија, туку бираме помеѓу режимот и животот, порача претседателот на СДСМ Зоран Заев на големиот митинг на Здружената опозиција пред владата во Скопје. Заев ги повика граѓаните да гласаат за планот на СДСМ, со кој, како што рече, ќе се уреди државата каде што ќе важат законите за сите. Имаме план за добро платени работни места, за стимулација на бизнисите, за младите да останат овде, за сигурно и бесплатно здравство и шанса за сите граѓани, рече Заев. Да знаете, доаѓа време кога сите ќе бидете мирни и спокојни. Доаѓа време кога никој нема да стравува за ништо. Затоа барам од секој од вас да го препознае овој историски момент на прекршување, кога режимот пука, а живот никне, се раѓа живот! На говорницата пред членството и граѓаните говореа и носителите во шесте изборни единици. Петре Шилегов од шестката ги повика граѓаните да се сплотат како овде на митингот и да гласаат за промени, за, како што вели, заеднички да го вратат животот во државата. На оваа моја рака нема ниту еден ист прст, како што сме сите различни. Ама, кога ќе се стегнеме сите заедно, нема сила која што може да ја победи оваа тупаница. За живот во Македонија! Да живее Македонија! Карванот на опозицијата предводена од СДСМ вечерва е меѓу граѓаните на Дебар, Струга и Охрид.